Имавме надеж и верба дека гласот на обединета, шарена Македонија е гласот на единствена Македонија. И денеска ја имаме таа потврда. Едно општество за сите е концептот на еднината на Македонија. Демократијата не се создава преку ноќ. Демократијата е процес на кој што макотрпно се работи, почнувајќи секој од себе. Таа подразбира цврста одлучност да се развиваат вредностите и идеите, низ правда за сите, достоинство, преку помирување и преку подадени раци едни кон други и пред се чесно. Ве повикувам, сите сме потребни во овој процес. Нашата иднина е во прашање. Иднината на нашите деца и нашата држава. Ќе работам како и досега, со целото срце, верувајќи во сплотеноста, и затоа испраќам порака. Да ги оставиме разликите, изолацијата, омразата, нетрпението, деструктивните политики кои ни ги уништија животите. Се обврзувам пред вас, ќе работам со сите вас, новата влада ќе биде влада на сите граѓани. Заедно ќе создадеме правна и правична држава на слободни граѓани. Овој ден е нов почеток за Македонија. Почнуваме да градиме општество со еднакви шанси за сите. Благодарам. Еве, како што кажа во изјавата, веднаш со мандатот ќе ја воспоставиме организацијата со партиите кои што дадоа 67 потписи, за да го скратиме максимално периодот кој што Уставот го предвидел, а тоа се 20 дена, да не ги чекаме тие 20 дена, 10, па и помалку од 10 дена, ќе се потрудиме да го составиме владиниот кабинет и да ја доставиме владината програма и предлогот на влада до Собранието на Република Македонија. Господине Заев, дали тоа Како што соопштивме, отстранувањето на двете пречки. Претседателот на Собранието Талат Џафери го испрати писмото во кое што потврди дека има формирано мнозинство, кое што го избра него како претседател, и затоа продолжува процесот за доделување на мандатот на веќе оформено мнозинство. Согласно тоа беше испратено писмо од господинот Иванов до Социјалдемократскиот сојуз, во кој што бара да се номинира мандатор. Одговоривме преку генералниот секретар на СДСМ со писмо дека Зоран Заев, согласно одлуката на Централниот одбор, е кандидатот за мандатор пред господинот Иванов, и изјавата како втора пречка, која што ја ветив цело време и после мрачниот и црниот и темниот 27 април, кој што сакаме сите никогаш да не се повтори, упатувајќи порака дека сум подготвен да испорачам преку изјава гаранции до господинот Иванов и да отстраниме и оваа пречка, се со конечна цел да ги запазиме праксите и процедурите да биде исполнет свечениот, церемонијалниот или формалниот чин на доделување на мандатот, за да преминеме кон создавање или формирање на владата. Господине Заев, дали може да очекуваме до крајот на следната недела нова влада и колку е бројно сега новото мнозинство во Собрание? Дали внатре и без? Ние ќе преговараме со ДУИ, со Алијансата за Албанците и со БЕС. 67 потписи добивме кога господинот Иванов побара да докажеме дека постои мнозинство. Редот е тој. Јас посакувам да бидат сите овие партии и коалиции создадени учесници во новата влада. Како што реков, ќе се трудиме за 10 и помалку од 10 дена да ги завршиме договарањата, заради тоа што и самиот деловник во Собранието предвидува одредени денови за дебата на пратениците, информирање на пратениците и донесување на одлуката. На 5 јуни е првиот испит, екстерен испит. Дали ќе стигнете на време за да не влезат учениците оваа година на тој испит? Ние тоа го ветивме, тоа ќе биде само уште една причина да побрзаме со формирањето на владата, заради тоа што искрено и длабоко во нашите политички концепти веруваме дека овој механизам на екстерно тестирање навистина предизвикува траума најмногу кај децата, со тоа кај нивните родители и кај нивните наставници. Македонија мора да има корективи на испорачување на знаење, кое што е вредно за нашите деца, но овој експеримент кој што беше досега имплементиран се покажа како недобар и затоа се надевам дека пред првиот испит ќе можеме да со одлуки или со закон, како е тоа нормирано, да го отстраниме како можност, секако надевајќи се дека до тој рок ќе има влада во Република Македонија. Планирате да разговарате за влада или тие начелно го поддржаа мнозинството? Тие застанаа зад процедуралните одлуки за донесувањето на одлуката за избор на претседател на Собранието. се изјаснија дека нема да гласат за Талат Џафери, без разлика што не беа присутни, но во разговорите дека треба да се донесат одлуки и да се скратат веќе процедурите, заради тоа што има мнозинство, учествуваа. Тоа во најмала рака ми дава за право да ги искомуницирам и разговарам. Дали ќе преговараме, не можам уште сега да кажам. Дали сте контактирале со господинот Груевски? Дали он може да ви вети дека транзитот на власта ќе оди по мирен пат, дека нема да се повтори 27? Јас верувам дека прво сите сме уплашени како луѓе од тоа што го видовме на 27. Верувам и тие. Тоа нека биде поука и порака до сите да не се повтори никогаш. Учеството во работни средби кои што ги има во саботата, ако не се лажам, заедно претставници на сите политички партии, мене ми дава надеж дека низ институциите на системот ќе се носат сите одлуки. Јас, како што реков, сакам успешен мандат. За успешен мандат ми треба соработка со идната опозиција. Ќе работам на тоа да имам разбирање за причините на опозицијата, за нивните аргументи, се со конечна цел да се носат одлуки низ институциите на Република Македонија. За локалните избори, значи, дали е начелно во октомври, ноември, нешто разговарано? Договорено помеѓу сите политички партии, се надевам дека тоа ќе биде конечно кога ќе се процесуира со формирањето на двете неопходни комисии, законодавно-правната и политички систем, за да може по брза постапка да се пушти законот за изборите, а верувам ако има потреба од тоа и законот за локална самоуправа, за да во најбрз можен рок се променат овие закони и се дефинира датумот 15 октомври како датум за избори, а во изборниот законик тоа е прва половина на октомври. А, господине Заев, дали тоа може да се случи пред да се изгласа новата влада во собрание? За мене не постои проблем и пред новата влада да се изгласа во собранието, заради тоа што верувам дека ако се согласат сите работи, не треба да ги условуваме една со една, да ги пуштиме нека течат процесите. Оти, еве, денеска е веќе втор ден како градоначалниците и советниците се без законска надлежност, секој тие ги извршуваат функциите додека не дојдат нови градоначалници и советници. Со закон тоа се решава. Прва половина на мај ќе стане прва половина на октомври. Верувам, ако треба и нешто друго да се измени во преодни, завршни одредби или слично, за да им се даде континуитет со полн мандат, да ја завршуваат работата до изборот на новите совети и градоначалници, а тоа е 15 октомври 2017 година. Новата влада ќе ги спроведува локалните избори или Новата влада. Новата влада. Денеска добивме мандат. Воедно сум сигурен ќе успееме да создадеме нова влада. Јас посакувам колку што може пошироко мнозинство заради стабилноста на одлуките или и слично, но тоа зависи од потенцијалните партнери за новата влада, како ќе се договориме и како ќе испреговара. Очекувате понатамошни опструкции или? Не очекувам, дадов одговор на ова прашање. Присуството на претставници на ВМРО-ДПМНЕ на координацијата во саботата ми е основната причина дека низ институциите на системот ќе ги носиме одлуките и во тоа име повикувам низ собранието, низ институциите на системот да ги носиме одлуките, на маса седнувајќи преку дијалог и разговори, заради тоа што граѓаните пред се се изморени од кризи, сакаат решенија, сакаат живот во Македонија.